Ова е нашиот робот Стеминатор. Тој ги има боите на македонското знаме и го има и самото македонско знаме на задниот дел од роботот. Целта е роботот автономно сам да ги извршува мисиите без ние далечински да го управуваме, односно треба да е претходно програмиран. Ние од STEM Академија бевме 3 тима. Spacewalker, Spacewalker Girls и Spacewalker Juniors. И сите 3 тима се натпреваравме во истата категорија. Овој натпревар е глобална олимпијада, значи од цел свет. Учествува околу 1400-1500 тимови од цел свет, од сите држави. Нашата категорија беше една од потешките, бидејќи имаше да изврши многу повеќе мисии, за разлика од другите категории, каде што имаат само една задача да извршат, нашата имаше да изврши 5 задачи. Работевме повеќе часови дневно, секоја сабота се собиравме тука во STEM и ги програмиравме, решававме проблеми, така 6 месеци тоа го правевме и може да изгледа досадно, на почеток стварно изгледаше досадно секоја сабота, но после се здружевме многу и со другите деца и 7 деца бевме и тука се дружевме исто така цело време да програмиравме, се смеевме и ете се завршивме на време и ич не беше досадно, беше многу интересно. Мене ми е многу интересно да се дознава за нови видови на програми, нови работи и само во технологијата и цел тој сектор, но не е дека нешто е различно според машки или женски, сите исто тука работиме и никогаш од другите деца тука нема никаква прерасуда дека сме женски или нешто такво. Ние одлично си поминавме на надпреварот, освоевме второ место. Ова е нашиот робот, се вика Стојан. Ние се припремавме 6 месеци. Тоа вклучува да го градиме роботот, да изградиме неколку атачменти и да направиме програма. Јас си поминав убаво на надпреварот. На првото пуштање тоа ни беше единственото добро. Другите две беа околу 1000 поени, и тоа прво пуштање не однесе до второ место, иначе ќе бевме трето. Генерално успехот кој што го постигнавме е огромен, бидејќи нашите 3 тима стана апсолутни победници во категоријата во која што се надпреварувавме. Многу предизвикувачко искуство, бидејќи децата таму мора да покажат на лице место сами што имаат научено, бидејќи едно од правилата е дека додека трае надпреварувањето, коучевите, менторите не смеат да бидат присутни на полето, ние сме на страна и децата се оставени сами на себе. Нас како STEM Академија ни е многу важно е начинот на размислување односно да ги подготвиме децата да бидат да знаат да решаваат проблеми, да знаат критички да размислуваат и сето тоа што го правиме преку технологија и роботика е само алатката за да можеме да ја постигнеме оваа крајна цел, односно да го подобриме мајндсетот кај овие млади генерации, поттикнеме децата да размислуваат, да се снаоѓаат во разни ситуации, да можат да размислат и кога ќе најдат некој проблем или пречка да кажат сега нема да се откажам, туку напротив ќе најдам начин како ова да го подобрам, да го сменам и да го решам овој проблем.